Добар ден до сите представници на медиумите и ви благодариме што не удостоивте со вашето присуство овде во Универзитетската телевизија. Универзитетот Гоце Делчев, како што и досега најавуваше, еве остварува една уметничка пролет во Штип. Темата ја најавивме веќе неколку пати после велосипедската трка која што организиравме, на која што сме многу горди. И сега продолжуваме со таа динамика, да оставаме еден убав обштествено-културен впечаток на Штип. Меѓутоа, мислам дека ова што го правиме моментално ќе афектира и на пошироката околина. Се надеваме дека ќе имаме гости и од околните градови. Уметничка пролет е еден проект на Универзитетот Гоце Делчев, заедно со Музичката академија. И ни текна дека би можеле да направиме повеќе концерти како резултат на соработката на Музичката академија со одлични музички имења. Дел од нив се и професори на Музичката академија и на драго срце прифатија да изработат вечерни концерти, меѓутоа и музички работилници во Штип за целата јавност која што ќе биде заинтересирана да ги проследи. Овдека се присутни и проректорот Кирил Барбареев, како и деканот на Музичката академија, па сметам секој да каже по нешто што од организационен аспект на самата уметничка пролет и секако музичкиот дел ќе му го препуштиме на деканот Антонио Китановски. Почитувани представници на медиумите, денес го објавуваме на некој начин проектот, така наречен уметничка пролет на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, кој што има неколку цели. Првата и основната цел од која што тргнавме како универзитет, заедно со Музичката академија, но ќе бидат вклучени и другите академии, е се всушност студентите и фокусот на целта ќе бидат студентите, младите луѓе и сите оние кандидати кои што ќе сакаат да конкурираат на Музичката академија, но и генерално на Универзитетот Гоце Делчев. Станува збор за еден проект кој што ќе се реализира во следните два месеци, кој што ќе биде во контекстот на отворените денови на Универзитетот Гоце Делчев Штип и она кој што всушност представува обществена одговорност на универзитетот, размислувајќи како да ги интегрираме сите тие моменти, се договоривме дека во соработка со Музичката академија, со деканот на Музичката академија професорот Китановски, професорите на Музичката академија, но и пријателите на Музичката академија и на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, во разговор со неколку врвни уметнички имиња, веќе се договорени три концерти кои што ќе се реализираат во следните 30 дена. Станува збор за прв концерт кој што ќе се одржи на 21 април овде во мултимедијалниот центар и ќе настапат Петрит Чеку, Антонио Китановски и Емилија Потеска. За тоа малку повеќе ќе зборува професорот Китановски. Вториот концерт ќе биде на 16 мај и ќе се реализира во Центарот за култура, каде што ќе настапат Владко Китановски, не, Владко Стефановски и Мирослав Тадич. Третиот концерт ќе биде 27 мај и ќе настапи Васил Хаджиманов заедно со неговиот бенд. Целта покрај студентите ќе биде и едно академско проучување, едни отворени работилници кои што ќе се реализираат во текот на тој ден и вечерта ќе биде концерт од отворен карактер кој што ќе можат покрај студентите да присуствуваат и граѓаните. Универзитетот е целосно поддржувач и покровител на овие концерти. Од страна на универзитетот ќе бидат подготвени билети кои што ќе се продаваат во универзитетските книжарници и максималната цена на еден концерт ќе чини околу 150 денари. Веќе во текот на утрешниот ден ќе бидат објавени местата и цената за продажба на билетите и сите заинтересирани граѓани преку вашите медиуми може да бидат во контакт со Центарот за односи со јавност и да ги добијат сите оние дополнителни информации. Јас не би сакал повеќе да зборувам. Ова е почеток на една, се надеваме, традиција која што ќе се реализира секоја година и која што не само во овој период, туку веројатно ќе продолжи и по завршување на летните одмори. Музичка академија уметничка да пролет, овој проект нас не започна со една, прво би споменала, убава донација од нашиот пријател Зоран Казаков,
кој што донесе 60 пулта и 40 аранжмани за голем оркестар. Овој пат претходно имавме донација од 104 инструменти професионални. Но за тоа некој друг пат. Проректорот ќе ни каже веќе за кои артисти се работи во првите три концерти. Најверојатно ќе имаме уште еден во јуни, меѓутоа тоа малку е рано да се зборува прецизно што ќе биде представено на тој концерт. Но знаеме дека првиот ќе биде најрано, се случи следната недела, на 21-ви. Петре Чекоја, веројатно не е многу познат, кај широката публика. Меѓутоа, во светот на класичната музика е врвно име. По многу луѓе, он е врвниот броеден класичен гитарист на планетата денес. Еден млад дечко од Призрен, на 30 години, со кој што имав среќа и задоволство да се работувам пред некој месец, снимавме заедно албум. И ќе свири програма што обично изведува минатата недела, свираше во Москва, постојано западен из целиот свет, имаше термин само ваа недела кога е во Македонија, наредна недела и некој дена во ноември. Мислам дека ова може би, веројатно не сум доволно информиран, но лесно би можел да поверам дека ова е најголемиот музичар од сферата на класичната музика што досега бил во Штип. Аби Владко и Тадич не треба да ги представам, ги знаеме сите многу добро. Васил Хаджиманов исто така. Со тоа што неговиот бенд, мислам дека не настапувал овде, они имат нов албум. И пред да настапат на Скопска джез фестивал во октомври, прво ќе настапат овде во Штип. Крајот на мај. Користел оваа прилика нешто да упатам и до гледачите, бидејќи они се главни, затоа сме ние овде да не чујат и да им пренесе информација. Значи би ве замолил да купат билет и да дојдат на овие концерти, бидејќи тоа е предуслов главен за да може и понатака да ги правиме и ги организираме овие работи. И да правиме нешто што обично во ваков профил големи концерти со големи имења се многу скапи и обично се случуваат во главниот град во Скопје. Но нема причина да не почне да се случуваат и овде кај нас во Штип. Филмската академија е се уште во некаква фаза на екипирање и на создавање на оние основни услови за функционирање. Така да, веројатно во една од следните фази, овој проект, нашата цел ќе биде да ги интегрира сите академии и во оној концепт на така наречениот проект Уметничка пролет, веројатно во иднина или од следната година ќе биде подолг временски период и секоја од академиите ќе има своја програма која што би се реализирала можеби во месец мај или во месец јуни или во периодот од април до јуни, така да размислуваме за тоа, меѓутоа проценивме дека во моментот сакаме да направиме она за кое што веруваме дека ќе биде навистина добро и ќе биде она што го кажа деканот, настап, перформанс кој што е многу важен за студентите, но многу важен и за граѓаните и за подигање на нивото на културата, на настани кои што се организират во средината.